господинот Иван Иванов. Повелете. Благодарам, председателе. Почитувани министри, почитувани заменици министри, почитувани колеги пратеници. Јас имам 3 пратенички прашања. Првото мое прашање е до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и е во врска со изградбата на браната Речани. Бидејќи се работи за многу голем проект, би рекол историски проект, со кој трајно ќе се реши проблемот со водоснабдување во Кочани и околните населени места, а исто така и не помалку важно е тоа што ќе се обезбеди вода за наводнување за нови 1500 хектари земјоделско земјиште, би ме интересирало со која динамика е предвидена изградбата на браната. Второто мое прашање е до Министерството за транспорт и врски. Имено сведоци сме сите за забрзан економски развој во источниот дел од земјата. Добрата патна инфраструктура секако представува еден од побитните предуслови за развој. Моето прашање е кога е предвиден почетокот и со која динамика е предвидена изградбата на експресниот пат Кочани-Штип, патен правец кој е многу важен, посебно ако се гледа во корелација со изградбата на автопатот Штип-Скопје. Со ова решение, граѓаните на Кочани и околните населени места, како и фирмите кои работат, би добиле еден современо патно решение, кој на еден начин би го поттикнал развојот и би привлекол потенцијални инвеститори. Третото мое прашање е до Министерството за финансии. Во услови кога во Европа нема раст на економијата, односно е многу мал или е близу до нула, а сведоци сме во нашето непосредно обкружување на кратење на пензии, плати и останати надоместоци токму поради намален извоз и немање, односно слаб раст на економијата, кај нас изводот од слободните економски зони надмина 1 милијарда евра. Моето прашање е на што се должи тоа и каква ќе биде политиката, односно каква политика може да очекуваме во поглед на економските зони во 2015 година и дали е направена проекција за тоа колку би можел да изнесува извозот од слободните економски зони за наредната година. Благодарам. Благодарам. Пратеникот Иван Иванов постави 3 пратенички прашања. Првото е до Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Повелете, министр. Благодарам, председателе, благодарам пратениче што го постави прашањето. Во врска со браната Речани, сакам да ви информирам дека проектот е изготвен оваа година и постапката за изградба на пристапниот пат до браната е веќе отпочнат и еве сакам да ви информирам дека од 5,7 км колку што е овој пат, пробиени се веќе 3 км. За одредено време ќе биде пробиен целиот пат и динамиката се очекува идната година патот да биде завршен. Нели, откога ќе биде завршен патот, нормално е дека ќе се отпочне со изградба на браната. Тендерската документацијата за браната е изготвена и за избор на изведувач на браната најверојатно ќе го објавиме некаде во март-април месец и така да очекуваме дека во 2015 година ќе се изабере изведувач на браната и очекуваме дека од 2016 година ќе отпочне со изградба и на браната. Браната ќе биде со големина од околу 24 милиони метри кубни вода, ќе има висинска разлика од 75 метри, така да што по течението на браната низ реката ќе се изградат и мали хидроцентрали, што ќе се користи и ќе се добива електрична енергија и секако со оваа брана се предвидуваат да се наводнуваат некаде околу 2000 хектари површина, значи системи за наводнување, како што каже и пратеникот, осим за наводнување, водата од оваа брана ќе се користи и за пиечка вода. Благодарам, доколку има уште некои сака да има подетални прашања, можеме и писмено да му одговориме на пратеник. Благодарам. Дали пратеникот е задоволен од одговорот, односно дали сака да постои дополнително пратеничко прашање, има збор пратеникот Иван Иванов. Повелете. Задоволен сум од одговорот, немам дополнителни пратенички. Благодарам. Второто прашање до министерот за транспорт и врски. Министерот за транспорт и врски не е тука. Чим не е тука, ни заменикот, значи еве ќе добиете одговор, ако сакате, од министерот за финансии.
Повелете, министр. Благодарам. Второто прашање на пратеникот беше за патот Штип-Кочани. Би сакал да информирам дека ова е еден од патните правци што е во приоритетите на владата на Република Македонија и во програмата, и како таков ќе се реализира, ќе почне да се врши реконструкција на патниот правец во 2015 година. Средствата се веќе обезбедени во рамките на проектите што ги одобри бордот на Европската банка за обнова и развој за 4 патишта. Да подсетам, се работеше за патот од Градско до Прилеп, најлошиот дел околу Дреновската клисура. Вториот пат е Кочани-Штип, третиот пат е Охрид-Пештани и четвртиот е од Требеништа до Струга. Сите овие 4 патни правци во вредност од 140 милиони евра се одобрени од Европската банка за обнова и развој, и со оглед на динамиката на подготовка на проектната документација, очекувањата се дека во текот на 2015 година ќе почне реконструкцијата на патот Кочани-Штип и ќе почне изградбата на и реконструкцијата на патот Градско Прилеп. Во еден дел таму ќе биде изградба, во еден дел реконструкција. Значи Кочани-Штип ќе има на ниво на експресен пат реконструкција со по 2 ленти во двата правци и проширување, и тоа ќе овозможи значително по-безбедно одвивање на сообраќајот во овој регион во Република Македонија, бидејќи очигледно беше дека таму имаше неколку црни точки, и истовремено ќе обезбеди и побрз проток на стока и патници, со тоа што со изградбата на автопатот од Штип кон Скопје, дополнително, значи, жителите на Виница, на Кочани, на Штип ќе можат да добијат современи сообраќајници и ќе може да значително да се подобри протокот на стока и патници во источниот дел на Република Македонија. Благодарам. Благодарам. Дали пратеникот е задоволен од одговорот, односно дали сака да постои дополнително пратеничко прашање? Има збор пратеникот Иван Иванов. Повелете. Задоволен сум од одговорот, немам дополнително прашање. Благодарам. Исто така третото прашање упатено до Министерство за финансии. Одговорот ќе добиете од министерот за финансии. Повелете. Благодарам председателю и благодарам на пратеникот за поставеното прашање кое што се однесуваше на функционирањето на слободните зони и извозот од слободните зони во Република Македонија. Изградбата на слободните економски зони и привлекувањето на странски компании е еден од приоритетите и столбовите на политиките на владата уште од 2006 година. За да тоа се случи, потребно беше прво да ја подобриме бизнис климата, односно да направиме Македонија да има поволен амбиент за работење и на домашните и на странските компании. И ние со тоа се зафативме уште на почетокот на нашиот мандат во 2006, 2007, 2008 година. Беа спроведени над 1000 реформски мерки и активности, со кои што се намали бирократската процедура, се намалија трошоците за фирмите, се поедностави аплицирањето за дозволи, се намалија даноците и Македонија уште од тогаш воведе систем на рамни даноци со најниска стапка на данок во светот. И тој данок со таа најниска стапка го задржавме и до ден денешен во услови кога во сите други земји се зголемуваат даноците. Уште побитно беше да од година во година се решаваат предизвиците во делот на финансиската криза и како во такви околности да се продолжи со изградбата на слободните економски зони, меѓутоа со оглед дека тоа беше приоритет и пратениците во собранието го поддржуваа буџетот што предвидуваше средства за изградба на слободните економски зони, веќе се изградени 4 слободни зони, а уште 11 други се во тек на изградба. И буџетот за следната година предвидува значителни средства за реализација на слободните економски зони и тие ќе бидат подготвени, посебно новите зони кои што треба во следната година да ги примат првите инвеститори. Таква е зоната во Кичево, каде што американската Key Safety Systems ќе изгради фабрика, како и зоната во Охрид, односно Струга, во Охридско-Струшкиот регион, каде што се очекува првите фабрики на германските две компании да започнат со градба, зоната во Прилеп, каде што е најавена инвестицијата на Гентерм и така натака. Она што е посебно значено е дека Македонија веќе изгради имидж на земја која што има добри услови за водење на бизнис и е препознатлива како лидер во регионот на Југоисточна Европа и меѓу најдобрите во Европа и во делот на
трошоците, односно пониски трошоци од другите земји, но и во квалитетот на работната сила, како и услугата што се добива од владата и државните институции кон странските инвеститори. Тоа се трите сегменти што заедно со инфраструктурата како четврти фактор се битни за странските инвеститори и тие оценуваат дека во изминатите години Република Македонија направи крупен исчекор во поглед на подобрување на условите за инвестирање. Токму како резултат на сите овие фактори, во изминатиот период се случија голем број на странски инвестиции и како што и самите бевте сведоци, во изминатава недела само објавивме 3 нови странски инвестиции, односно фирмите ги објавија, а ние потоа практично ги дообјаснивме деталите. Се работи за инвестицијата на Капкон со 400 вработувања во зоната во Скопје, инвестицијата на Гентерм, германската компанија во зоната во Прилеп со 1000 вработувања за првите години, а подосна се очекува да се зголеми тој број за уште дополнителни 1000, и инвестицијата на Костал што беше вчера објавена за регионот на Охрид и Струга, која што ќе донесе најмалку 1000 работни места. Се очекува набрзо да бидат објавени и други инвестиции во Полошкиот регион, во Источниот регион и на многу други места во Република Македонија, што значи чекор по чекор ја исполнуваме визијата што ја имавме пред 7-8 години, а тоа е Република Македонија да стане земја која што ќе биде препознатлива во светот за добра бизнис клима и ќе привлече глобални брендови, имиња кои што еднаш за секогаш ќе ја сменат перцепцијата за Македонија, но и структурата на македонското производство и на извозот. Токму во таа насока се и производните резултати на компаниите што работат во слободните зони. Можеме со гордост да кажеме и со задоволство дека во 2014 година извозот на компаниите што работат во слободните зони и индустриските зони достигна над 1 милиарда евра, односно над 30% од вкупниот извоз на стоки од Република Македонија. Последниот податок што го имавме заклучно со минатиот месец беше 1,62 милиони евра. Тоа е голем успех, исклучително добар резултат, бидејќи можете да замислите како ќе изгледаше состојбата да ги немавме тие 1,62 милиони евра. И второ, што е уште позначено, е не само износот на извозот, туку и структурата. Во структурата на извозот доминираат сега производи од автомобилската индустрија, катализатори, кондензатори, воздушни перничиња и се друго што се произведува во Република Македонија, вклучително и готовиот производ, автобусот што го произведува Ван Хул. Значи, Република Македонија веќе може да се каже дека ја промени структурата на извозот од извоз на суровини или репроматеријали, што беше карактеристично пред 7-8 години, кон извоз на производи со повисока технолошка вредност и производи кои што имаат поголема додатна вредност и за бруто домашниот производ, а и за вкупната македонска економија. Конечно, ефектот на работењето на фирмите во слободните економски зони се мери и преку бројот на вработени, кој што од месец во месец се зголемува. Преку 11.000 луѓе, 11.000 семејства се згрижени во фабриките што работат во слободните економски зони, и тоа е директен ефект од напорите на владата да се подобри бизнис климата и да се смени имиджот на Република Македонија кај инвеститорите, и тоа е видлив резултат, а допрва следуваат уште подобри бројки во тој дел, односно нови вработувања. Само во овие компании што ги спомнав, за оваа недела што објавија дека ќе инвестираат, имаме преку 2500 вработувања, а очекуваме во следната година, година и пол, уште 12.000 нови работни места да се отворат во компаниите што имаат најавено инвестиции во Република Македонија. Сето ова собрано покажува дека можеме да зборуваме за успешни политики во делот на привлекување на странски инвестиции и одржување на добра бизнис клима. Македонија е оценета од страна на Светска банка како лидер во регионот и со години сме лидер во регионот и на многу собери места каде што се дискутира за економиите во земјите од Југоисточна Европа. Република Македонија е посочувана како пример
и со реформи, и со други мерки, а и со макроекономските резултати, односно нискиот буџетски дефицит и умереното и ниско ниво на задолженост, дека по сите параметри Република Македонија стои најдобро во регионот. Сите овие резултати секако се позитивни, што од друга страна не треба да се свати исто така дека се решени сите прашања или сите проблеми. Се уште невработеноста во Република Македонија е висока, се уште има простор за натамошно подобрување на бизнес климата и ние работиме на сите прашања, постојано ги преиспитуваме сопствените политики, се консултираме со бизнес заедницата и домашните инвеститори и странските инвеститори. Впрочем и вчера и во текот на изминатите месеци имавме редовни средби со компаниите што работат во слободните економски зони со цел да видиме кои се работите на кои што тие инсистираат или бараат да бидат подобрени или да им се помогне во одделни сегменти, и тоа е добар начин на работа. Секоја влада е должна да држи отворен диалог, секој дневен што се вели диалог со бизнес заедницата и да ги решава отворените прашања, да им помага на фирмите и поединечно и системски преку подобрување на регулативата. Очекувам и во следните години да продолжи приливот на странски директни инвестиции во Република Македонија. Тоа ќе донесе нови работни места, ќе донесе нови производи со висока технолошка вредност, ќе се случува во сите региони во Република Македонија, како што гледате град по град, населено место по населено место, добиваат барем по една или повеќе фабрики, и тоа ќе повозможи вработување на младите луѓе кои што студираат или завршуваат средно училиште во Република Македонија, а на тој начин ќе се намали дополнително и невработеноста како крајна цел на владата на Република Македонија. Благодарам. Благодарам и јас. Дали пратеникот е задоволен од одговорот, односно дали сака да постои дополнително пратеничко прашање? Има збор пратеникот Иван Иванов. Повелете. Благодарам на министерот за исцрпниот одговор. Задоволен сум од одговорот, немам дополнително прашање.